К15! Оди, седи. Седи, дај недела денеска, ајде, ќе утепнем по еден муабет. Да ти кажам право, седам и се тоа што го мислам. Во жеништето, ептен резил му крена. Ептен, срам да те фане, цело маало зборува. Сите од уста не го вадат. Синоќа седам ја на тераста и нешто бррр ми се брча тука. Вака се подадов надолу. Кога ќе видам, што ќе видам? Таа помалата, него у 2 сати се прибира, се прави сукња до тука. Резила. Утрето, вечерта, таа поголемата. Бррр, бу, на истото место, остава еден со брада до тука, вака. Викам, што среќа имаше бе вие, миле бе, кучите во кава куче, преш змијарник му ја направија. Налет тоа, трета вечер. Застанува колата, жена му у 4 сат сабајле. Сам не ми угодно ја да зборувам, сега тука да не одам низ маалото, знаеш, многу си живееме, ние он на одмор оде ми остава клуч, разбираш, да полием цвеќето, бавчки да му ја навадам тоа во. И еднаш му влегов дома, вака, чисто ради проверка. Кога дигна одоздола тоа, прашина, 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 што ти збори? Ја таа негова жена не знам, чисти ли што прави. Туку си кај таа ројка што ќе чиста, мрзе, очи си измие. Тоа шо? Чути се. Кај си, батка, комши? Кај си, бе? Гледаш ли вести, бе, шо правиме со оваа држава, бе? Абе, еј, бе. Слушај, да ти кажам право, мене многу ме нервира, тоа е се баш тоа се први муабет. Многу ме нервира кога се оговара и за политика, и за возила. Абе, да, нек си терат они нивната работа таму, шо, виш, ја не знам сега дека да вие зет му горе фирма има у Србија цела нафта преку него дека оди, или вие поло автомобили ќе му и да доа сега на Кој е, батка? Абе, типа џоа од Марс и падна, бе. Или воа за Аман, бе, бе. Радио станици што ги затворија, знаеш ли кој ги затвори? Кој? Сорос нек, зош беше дојден тука. Оној што сега што дојде, што Он де он. Дојде, ги затвори сите радио станици до една, а остави само А1 телевизија да работи. Не, бе, батка. Абе, слушај што ти викам сега. Него батале политика. За Миле разбрали, бе. Миле? Миле де комшијата. Сега не е вака згодно за муабет, ти знаеш, ја не оговарам, не ми е принцип тоа. Шо бе, бе? Али воа е резила тен што го направил. Испаднала плячка фирмата, испадна отвори приватна фирма. Последна недела, два автомобила докари, тоа едниот, уште едниот утре ден го докари. Оние две негови си? Двете бе, ти беш бе заедно некој гледам. Абе, тоа Тоа ја гледам, ако ќе ме види. Мене чуварот ми кажуваше. Сабајле, земе ташничката, рп, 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 џоа по јадок носи на работа. Поручкото 3 сат, па со ташничката. Излева надолу. Е, фактури од тоа фирмата. Фактури. Шо на мајка му сака таша да носи у 3 сат па надолу? Пари краде од каста. Рп, две коле, една ден, друга, другата ден. Абе, не чум да го видам, ако веруваш, до тука ме е дојдено од него. Тоа толку, цело маало збори, само ја дип, не зборувам. Не чум да го видам, да го сретнам на патот, не чум. Значи, тоа ташата... О! Мачи не. Кај сте бе, комши, шо правите? Кај си, Миле, бе? Кај си, Миле? Здраво, батка. Кај си, бе, Миле, бе, цар си, бе, од кога не сум те видел, а. Седи. Не сум за седење, брзам. К15!